Мојата денешна соговорничка Армин Пилојан Вртаска, која што ни доаѓа од Арменија, но љубовта ја донесе тука во Македонија, ќе ни направи ерменски специјалитет жулиен. Да. Добро утро, Армин. Добро утро, фала што дојдовте. Благодарам и на вас што прифативте да ни направите еден ерменски специјалитет. Вие веќе 20 години живеете во Македонија, а љубовта е причината зошто од Арменија се преселивте во Скопје. Ќе слушнеме за специјалитетот. Да. Каков специјалитет, кои состојки ги содржи овој ерменски специјалитет? Жулиен не е само ерменски специјалитет, во поранешен Советски сојуз, мислам, во повеќе републики направија, но во Ерменија во сите ресторани може да се нарача и ќе ви покажам како е сервирано. Така. Состојките се пилешко месо, претходно варено, но како и сите рецепти, секој има својот начин. Некој прави неварено, живо, така. Пилешко месо, печурки, шампињон, павлака, мајонез, кашкавал, тука има брашно малку, сув магдонос, црвен бибер и сол, и ова од пилешкото како супата, супата, да, и да, зејтун. Да. Тоа е, значи, состојките се тие, ама многу е вкусно. Ајде да видиме, па на крај ние ќе пробаме, ќе кажеме за ерменскиот специјалитет. Јас доколку можам да ти помогнам, ќе ми кажеш, доколку треба нешто да ти подадам, бидејќи не знам како се прави специјалитетот, не веќе учам. Да, да, прво треба печурките во зејтин. Добро. Да се попржат. Го правите ли често овој ерменски специјалитет тука во Скопје? Да, во Мелти имаме не само ова, имаме неколку специјалитети ерменски, сега повеќе ќе имаме повеќе специјалитети, како постната сарма наша, што е различно од постната други сарми, бидејќи има леќа, грав, крашак, наут, многу е богато. Еве, жулиен ќе има секој ден, може да нарачат. Имаме како хачапури, грузински хачапури, што многу е омилено од сите, доаѓаат да пробаат. Палачинки со сирење, со месо, има неколку и повеќе ќе има. Така. Значи, ерменски специјалитети ќе може да се најдат. Стварно сакаат нешто ново да пробаат. Јас мислев дека нема да сакаат, но и бараат, дури и бараат и благи, и солени, бараат ново нешто да пробаат. Така. Бидејќи 20 години сте веќе во Македонија, вие слободно мешајте си, ние ќе си разговараме додека се подготвува јадењето. Бидејќи 20 години сте во Македонија, сигурно сте ги пробале нашите специјалитети. Да. Која е разликата помеѓу ерменските и македонските? Кои ви се допаѓаат повеќе? Кои јадења ви се повкусни, еве, нашите македонски? Јас македонските сите јадења што се постни обожавам. Тавче, гравче, постната сарма, многу сакам. Има тави, ова со зеленчук тавата што е печен зеленчук, многу сакам. Турли тава. Турли тава, да, да. Тоа. Ерменските специјалитети се малку побогати со билки и со повеќе зачини. Така. И, на пример, постната сарма не е само со ориз. Ви кажав дека има и различни, побогато, поразлични вкусови, даваат така, прво е многу полн со протеини. Така, и, значи здраво. Да, да, да. И билки, многу, многу користиме билки. Тоа Можете тука да ги најдете билките кои што ги користите во ерменските? Имаме еден специјалитет, жингјалов хац се вика, тоа 24 врсти билки во тенко тесто. Така. Тука можам да најдам околу 12. Имам пробано тука да направам, луѓето многу сакаат, многу им е убаво и е здраво и постно. Супер, ајде следен пат и тој специјалитет. Верувам дека и на гледачите ќе им биде интересно да дознаат малку повеќе за ерменските специјалитети. Рековте дека овој жулиен рецепт го имало во Ерменија, насекаде низ рестораните може да се најде. Ќе ги кажам уште еднаш состојките додека го подготвуваме. Печурки, сега веќе се попржени, варено пилешко месо се додава. И понатаму павлака, понатаму, мајонез, кашкавал. Прво треба брашно да додавам. И за неколку минути, верувам, ќе биде готово. Да, да, да. Ево ова. Кашкавал малку ќе оставаме за одозгоре пред да се пече. Така. Ќе оставаме. Армена, што правиме сега? Да. Сега ставаме во специјалните калапи? Калапи, да. Што после ќе се печат. Добро. Малку кашкавалче. И така се сервираат? Да, да. Но, не, ова се печи сега. Добро. Треба 5-10 минути да се печи. Добро. И после се сервира. Вака, така топло, да, топло. Супер, ајде ќе видиме, да, гледачите кој ќе го сервираме. Океј. Армина ни го подготви специјалитетот жулиен. Ево го, пред нас може да видат и гледачите и останува уште да го дегустираме. Така? Да. Повелете. Како се сервира, Армина? Значи се сервира вака. Значи, од тоа се јаде? Од тоа се јаде, да, со лажичка. Така? И уживате, да. Може да го пробам, а исто така имаме и благо. И благо. Од melty чизкејките, така, викат дека многу се убави. Кој не може да направи, може да повели во Melty и да проба. И чоколадите исто, од белгиско чоколадо, рачно нацртани, со љубов направени, така за сите вас. Многу е вкусно, ќе барам репета. Да. Може? Е, да, да. Навистина е многу вкусно. Многу, многу е печурките нежно, убаво, со пилешкото, со кашкавало даваат убав, да, убав вкус. Да. Ќе ги поканиме гледачите да пробаат ерменски, да, да, специјалитет. Да. Жулиен, доколку се гладни, можат на ручек, на вечера, секако можат да го јадат. Така. Вам ви благодарам за одвоеното време и подготовка. Фала ви најмногу. И повелете пак, има и уште други специјалитети. Има уште многу ерменски специјалитети, обавезно се гледаме повторно. Благодарам. Така е, низ храната, трпезата ја дознаваме.